Опремата за прислушување до управата за безбедност и контраразузнавање ќе се сели во новоформираната оперативно-техничка агенција ОТА. Предлог законот за агенцијата е доставен до собранието. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски очекува да биде изгласан по празниците. ОТА треба да почне да работи на 1 ноември в година. Со ова УБК повеќе нема да биде надлежна за прислушување. Апаратите за следење на комуникациите ќе и припаднат на оперативно-техничката агенција. Нови системи за следење на комуникациите за сега нема да се набавуваат, ќе се користат тие на телекомуникацијските оператори, информираше министерот Спасовски на брифинг со новинарите. ОТА нема да ги има капацитетите за да прави анализи, туку тоа ќе биде задача на МВР, за да немало злоупотреби. Директорот кој ќе биде избран на оперативно-техничката агенција за сработењето ќе одговара пред пратениците. МВР анализа каде да биде сместена агенцијата и колкумина да бидат вработени во неа. Спасовски уверува дека со новоформираната агенција нема да се прислушува незаконски, односно системите би се прилагодувале да следат комуникација само со вметнатите податоци од судскиот налог. Сепак, додека да почне да функционира ОТА, прислушувањето се уште го врши УБК. Министерот уверува, нема незаконско прислушување. Овие месеци се следат комуникациите само со судски налог од Врховниот суд. Таква пракса треба да има и ОТА. Собраницката комисија за надзор за следењето на комуникациите досега не побарала да изврши увид во апаратите за прислушување. Спасовски вели можат во секој момент да извршат увид во УБК со експерти од информатичката област. Се што можат да обезбедат се лог фајлови. Досега во Министерството за внатрешни работи четворица добили отказно решение, кои работеле со апаратите за следење на комуникациите, а десетина сами се заминале. Предлог законот за оперативно-техничката агенција беше усвоен и на владина седница.